Приоритет за Кочани е изградба на дом за стари лица со веќе подготвен проект. Општината аплицира за пари од унгарскиот кредит. Имаме преку 8000 пензионери во градот и се надевам дека ќе добиеме позитивно мислење и позитивно решение од страна на владата и истиот проект ќе го реализираме во најбрз можен рок, бидејќи, како што кажав, тоа е децениски сон на сите. Разговаравме претходно за регионален. Во оваа прилика ќе искористам да кажам, бидејќи ќе се гради со средства кои што ги доби општина Кочани, и истиот ќе биде за потребите на кочанските пензионери. Вредност, првичната фаза е 266 милиони денари. Тоа е првична фаза. Исто така и ние како општина ќе учествуваме со сопствени финансиски средства. Пробиштип подготви пакет од проекти во вредност од 2 милиони евра, а тие се однесуваат на следново. Уредување на градскиот стадион во Пробиштип, поврзување, односно реконструкција на патниот правец до населено место Кундино, до населено место, потекот на населени места Долни Стубол и Горни Стубол. Овде има уште неколку населени места кои што гравитираат на тој потек, улица Брегалничка, комплетно со канализација, улици, осветлување, урбан блок 7-5 во Пробиштип, уште една улица имаме во населба Калниште. Вредноста на сите овие проекти кои што ги споменав е некаде околу близу 2 милиони евра.